Скопје, втора декада од 21-виот век. Син на долгогодишен шеф на служби од секторот безбедност му се јавува на еден истражувачки новинар. Опасноста е иминентна. Синот на безбедњакот кој го одбележа целиот период од независноста до сега е познат како опасен. За жал, во Македонија некако сѐ потешко и потешко станува да бидеме истражувачки новинари. Како се демократизираат медиумите, има многу други и нови пречки во однос на истражувачкото новинарство. Истражувачкото новинарство е една форма на новинарство кое што треба да ги открие нештата во кое што дневното новинарство или другите форми на новинарство на некој начин не може да постигне. Иако ова ретко мислам дека кој би го признал, дека тешка беше транзицијата при смената на власта, затоа што 10 години бевме навикнати со една власт и цело време пишуваш против таа актуелна власт и кога се менува, веќе извор на информации треба да ти бидат тие што против кои претходно си пишувал.